Добро утро за господинот Христијан Мицковски, председател од на ВМРО ДПМН, водачот на опозицијата во Република Северна Македонија. Христијан, добро утро. Добро утро. Водачот на опозицијата во Македонија. Вие сте, да, вие сте од овие ранобудници или ние ве будиме на сабајга? Па денес имам часови на факултети, порано стана се подготвувам за часовите, неко да, отлика тоа време и се будам. Господин Мицковски, за викендов не изненади на вест дека се тргнати сликите на Груевски или онија кај што тој се појавио од седиштето. Зошто баш сега вие ја дадовте наредбата и е тоа некаков след на околности кои што може би можеше и да се очекува? Најпрво благодарам за честитката ја денес по 2 години откако шум избран за председател. А, не знаев тоа. Честитаме. Па, добро, јас очекувам да барам тој податок го знаете, но добро, во ред. Инаку планираме друга содржина, ќе има илустрации на проектите кои што ќе бидат дел од програмата на ВМРО ДПМН, за да можат новинарите кои ќе следат пресконференциите на ВМРО ДПМН одблиску да се запознаат со истите. И ќе потсетам, таму не беа само слики од пронешниот председател на партијата, таму имаше слики од голем број луѓе кои што ставиле некако белег во минатото на партијата. Ова ве прашам како во мето следното прашање, имавте успешен голем собир викендов во салата Јане Сандански во Скопје, каде што сепак беше добар дел од екипата на господинот Груевски беше во публиката. Сега ова тргање во насликиве со екипата која продолжува, правите дисконтинуитет или сте се уште отворени за сите и претходни функционери на владата на ВМРО ДПМН во изминатите години кога беше на власт? А пак ми дозволите да кажам дека таму имаше присутни луѓе, граѓани кои што припаѓаат на екипата на ВМРО ДПМН од 90-та година па наваму. Е сега дали дел од тие луѓе биле активни функционери во ВМРО ДПМН во периодот кога господин Груевски бил претседател и господин Ѓорѓиевски, се поставувам дека тоа е нормално, бидејќи се дел од овие 29 години постоење на партијата, така што имаше неколку генерации, вклучително јас, кој што се зачекувал попа во партијата 94-та година, 25 години потоа шуми председател листата. Така што тоа беше отворен граѓански собир, секој оној граѓан кој што сакаше да присуствува, присуствуваше. И ја не би ги делал луѓето, дали биле од првата, втората, трета генерација, дали ова име 100-ти собир, 1000-ти, име прв, така што секој некој што беше љубопитен, имаше интерес да присуствува, присуствуваше. Ве прашувам, знаете во кој тој контекст ве прашувам, во контекстот на потребата или може би немањето потреба за дисконтинуитет со предходната власт. Имате ли таква потреба? Затоа и на почетокот мислам дека добро ќе вешете така едно курсажно честитање на 2 години мандат и ние сега да не знаевме и некој сигурно ќе ви честитавме. И 3 години се да се ноја, зборуваме за господин Груев. Да се фокусираме на работите кои што се пред нас, да се фокусираме на она што ни предстои. Мицко... Да разговараме за овие 3 години влада на СДСМ, предпоставувам смачени ме на граѓаните да зборуваат што било претходно. Ајде да збориме за овие лаги што 3 години. Добро утро и од Александар Чомовски, господине Мицковски. Добро утро, Чомовски. Во исто време кога се одржуваше големиот собир на ВМРО, се одржа и средбата на ДУИ. Оно што мене ми остава впечаток, би сакал ваш прв коментар. ДУИ испостави, Ахмети испостави 3 круцијални барања за коалиција со Македонскиот блок. Тоа е 2 договори со Бугарија и со Грција и 3 Охридскиот рамковен договор. Со оглед на тоа дека што се однесува до Охридскиот рамковен договор, ВМРО нема веќе на одреден начин експозитури кои се екстремно националистички. Што вие мислите околу коалицирање со барање да се почитува преспанскиот и договорот со Софија? Видете, ајде овака, Чонскиот договор ќе подавам во 2 дела. Првиот дел е оној дел каде што зборуваме за потенцијални коалицијални партнери на ВМРО ДПМН. Да почекаме да завршат изборите на 12 април. Мислам дека и во политичката теорија и во политичката пракса многу ќе зависи од бројките со кои што ќе завршат тие избори. Па ќе ги видиме потенцијалните коалицијни партнери на ВМРО ДПМН веднаш после победата на 12 април и тогаш би можеле да зборуваме за услови, барања, условување и така натаму. Но доколку принципијално ме прашувате поврзано со овие 3 теми,
нашиот став е јасен и многу пати во минатото повторен. Конкретно за Охридскиот рамковен договор, јас лично сум го слушнал господин Анталија Ахмети, како кажува дека Охридскиот рамковен договор е завршен и затворен, уште 2008-2009 година, ако се сеќавате. Што се однесува за договорот со Бугарија, тоа сме кажале во минатото многу пати, еве и сега ќе го повторам, значи станува збор за договор во кој што ние генерално сето она кое што е добро и корисно за македонските граѓани, македонската држава ќе го би го прифатиле и би го имплементирале. Но јас не можам да се дозволам ниту од свое име, од името на државата и од името на граѓаните да зборувам за нешто што е непринципиално и што е набор од било каква европска култура на 21 век, како што е прашањето за јазикот, прашањето за херои кои што оставиле неизбришлива трага во македонското минато, македонската борба за независна суверена држава, како што е ликот и делото на Гоце Делчев, Дамјан Груев и останатите дејци од времето на историјата поврзана со ВМРО, да помене борбата со ВМРО, се извинам, и борбата за независна суверена македонска држава. Поврзано со договорот со нашиот јужен сосед, нашиот став сме го повториле најмалку стотина пати во минатото, и денови исто така што отприлика одговорот на сите овие дилеми поврзани со вашето прашање ги имате. Вашиот подпредседател вели дека ќе се доведеме во ситуација доколку освоите двотретинско мнозинство да го промените преспанскиот договор. Тоа сме го кажале во минатото многу пати, сум го кажувал јас дека доколку имаме две третини од бројот на претендентите во рамките на македонското собрание, единствениот начин да се создаде можност да чекот назад поврзан со преспанскиот договор. Да, ако е тоа вашето прашање, да, еве јас. Добро, ленинистички, еден чекор назад за два напред, предполагам. Ви благодарам, тоа беше лидерот на ВМРО ДПМН. Уште еднаш му честитаме две години од неговиот мандат со желба дека започнува еден поинтензивен процес на внатрепартиско реформирање.